После реконструкцијата на водоводната линија која во Виница сѐ уште не е комплетно завршена, комуналното претпријатие „Солидарност“ актуелните загуби на вода кои достигнуваат и до 45 на сто ќе ги редуцира со нова техника, тоест со набавка на дигитална опрема за брзо и лесно откривање на дефектите во водоводната линија. Во моментов во градот Виница загубите се движат од околу 45 проценти. Со добивањето на новата опрема се надевам дека постепено секоја година загубите ќе се намалуваат, бидејќи ќе имаме навремено откривање на дефектите, нема да има непотребно истекување на водата или долготрајно, да кажеме, и истекување на водата онаму каде што не се гледа физички, значи не може да се примети. За тоа ќе ни послужи новата опрема и со тоа се надевам дека во наредните 2 до 3 години загубите ќе се намалат на под 40 проценти. Во овој проект се вклучени Гевгелија, Виница и Кочани, а од денес работниците на „Солидарност“ и практично се едуцираа како да ја користат опремата. Таа опрема во главном се сведува на ултразвучен мерач на проток, на дата логери за мерење на притисок, уреди за лоцирање траса на метални и неметални цевки, потоа уреди за прецизно одредување на место на дефект, тоа се корелатори и земјен микрофон. За кратко време „Солидарност“ Виница ќе добие своја опрема, така да ова е една подготвителна фаза, каде што на таква опрема вработените од комуналното претпријатие ќе бидат обучени да работат. Новата опрема е во вредност од 19.000 евра само за Виница и е обезбедена преку ГИС и Агенцијата за техничка помош од Германија.